Значи, јас секојдневно сум рамо со рамо со моите сограѓани од турска националност. Јас ги знам сите нивни проблеми, заедно систематски ги решаваме и пак ќе кажам, во иднина ќе продолжиме да ги решаваме, затоа што ни ја дадоа огромната поддршка на нас и секако имаме слух секојдневно за нив. И пак ќе ви го повторам фактот дека на територија на општина Радовиш нема ниту еден наставник од турска националност што не е вработен. Ниту на територија на општина Радовиш, ниту на територија на општина Конче. Едното општинско основно училиште е двојазично, каде што има 30 паралелки што учат на турски јазик и 31 паралелка на македонски јазик. Средното општинско училиште, како што ви го кажа фактот, значи има двајца наставници во минатото кои што предавале предметна настава, но дале отказ бидејќи немале полн фонд на часови. За разлика од вас, јас сум присутна на сите настани и во основните и во средното училиште, настани кои што се одржуваат и на македонски и на турски јазик, и пак ќе ви го повторам фактот што вие на минатата расправа на буџетот го искоментиравте дека кога ве поканија во Тополница на настан, не ви ги подмириле патните трошоци. Јас секојдневно сум во тие населени места, секојдневно сум со моите граѓани од турска националност и ги решаваме сите проблеми.